Добра вечер, почитувани го следите дневникот на Телевизија Плюс. Кочо Рацин е роден во Велес на 22 декември 1908 година, а загинал на денешен ден на 13 јуни 1943 година. Тоа е македонски книжевник и комунист, најпознат по својата поезија. Градоначалници, представници од локалната и централната власт, како и представници од невладени организации и издруженија од општините Куманово, Прилеп, Гостивар, Тетово, Струмица и Киселавода, оваа недела се состануваат во Куманово за да ги зајакнат политиките, програмите и структурите во земјава, предводени од општините во справувањето со омраза, екстремизам и поларизација. Настанот се одржува под покровителство на мрежата на силни градови во партнерство со општина Куманово. Со взаемна соработка на институциите на централно и локално ниво ќе се заштити општеството од евентуален екстремизам и сите видови на радикално однесување. Необходно е да се сврти вниманието на проблемот која тангира светската заедница, отворено да се дискутира и да се надминат поделбите. Е мислењето на вклучените во дводневната работилница која се одржува во Куманово, во рамки на регионалниот хаб на Западен Балкан, насловен мрежа на силни градови. Според податоците досега не се евидентирани наши државјани кои учествуваат во руско-украинската војна. Проблемот на тероризмот не е ексклузивитет само за Република Македонија. Тоа е проблем кој сега ја тангира цела светска заедница. Позната е кризата со исламската држава, сега е војната во Украина. Не се соочуваме само со проблемот на исламскиот и верскиот екстремизам. Денеска во подем се и десничарскиот екстремизам, денеска во подем и левичарскиот екстремизам. Ние мораме да бидеме едно отворено општество кој сите овие работи јавно ќе ги дискутира. Јас ги слушам и коментарите на градоначалниците. Оправдана е нивната реакција, но меѓутоа, дали ние направивме се што може да направиме? Одговорот е мој не. Зошто тоа не го? Затоа што може би повеќе треба да се свртиме према проблемот, а да заборавиме на одредени подолби. Сега сме, нажалост, поделено општество по политички, по етнички основи, по религиозни основи. Едноставно мора да најдеме некој заеднички содржател. Мора да најдеме нешто што ќе не обединува сите. Дали ќе биде тоа некоја вредност која ќе истакнеме? Имаме многу вредности да истакнеме, околу која ќе се обединиме сите етнички заедници. Ајде да го поставиме прашањето, што се постигна со заминувањето на нашите граѓани во исламска држава? Чиви цели, за кои идеали војуваат таму? Дали се тоа идеалите за кои ние зборуваме секојдневно? Не. Они одеа да војуваат и да штитат нечи туѓи идеали. Добро е тоа што денеска во војната во Украина немаме граѓани регистрирани од Република Северна Македонија кои учествуваат, било на руска, било на украинска страна. Може би има заминато некои десничарски преку некои други држави од регионот, но од овде регистрирано наши граѓани немаме. Тоа значи дека ние проблемот на превенција, што го тераме веќе упорно неколку години, ги даде очекуваните резултати. Затоа што им представуваме на сите работилници на граѓаните дека не е поента да ги потенцираме разликите. Поента е да ги потенцираме сличностите. Само така може да тераме напред и да живееме као држава со повеќе етнички заедници, со повеќе култури, со повеќе религии. Градоначалниците од мултиетничките општини истакнаа дека мора да се зајакнат капацитетите за надминување на ваквите проблеми, но и да се ресетира системот кој функционирал во поранешната држава. Куманово учествува на овој проект повеќе години. Имаме изграден локален тим во заедницата кој што работи на овие теми. Факт е дека мора да ги засилуваме нашите капацитети, бидејќи последниот случај во соседна Србија само потврдува дека сме уште далеку од целосна превенција на општеството
од вакви несакани појави во општеството. Евидентно е дека постои булинг во училиштата, ќе мора истиот да се превенира, а за сето тоа е потребно многу повисоко ниво на интероперабилност и взаемна соработка на институциите на локалните и централните власти. И еден од главните заклучоци всушност се тие суштински и системски пропусти и секако финансирањето на единиците на локалните самоуправи за да може да ги изгради дополнителните капацитети, да можат професионалци да се занимаваат со овие проблеми. Проблеми кои што ги држиме под тепих, не ги изборуваме, омразата, поларизацијата во општеството, екстремизмите, па да не речам и терористички можности од тие екстремизми кои што можат да настанат. Разговаравме неколку представници од неколку општини, феномени кои што ни се појавуваат во општините. Ја го кажав мојот став дека основниот и главниот проблем е системот. Јас мислам дека во Македонија имаме дезинтегриран систем на функционирање на државата. Јас скоро 6 години бев опозицијски градоначалник и знам како е да се биде опозицијски градоначалник. Практично имате локална власт и централна власт кои што, ако се од различни партии за таа поларизација што збориме, има комплетна декоординација, никакви координирани активности. Дури, јас го кажував примерот во Гостивар, шеф на полиција станува во Гостивар, тој кој што е најголем противник на градоначалникот. Единствен начин за изнаоѓање решение на вакви проблеми е да седнеме заедно, да размислиме како да го ресетираме системот, бидејќи можело да функционира пред 40 години и сега не може да функционира. Тогаш имаше местни заедници кои што функционира, па потоа доаѓаше градоначалникот кој што беше авторитет и за судиите, и за обвинителите, и за полицијата на локално ниво, и потоа доаѓа централната власт која што беше скоро непозната за обичниот граѓанин, бидејќи градоначалникот и тие што се во местни заедници најдобро ги знаат проблемите и тенденциите, ако има такви негативни во општеството, конкретно во населба, во село или во град. Во Куманово, по настаните од Диво Населја во 2015-тата, е формиран локален тим на заедниците кој работи на спречување на екстремизмот и тероризмот. Во Обштинското основно училиште на Имфрашири вчера се одржа манифестацијата «Спорт да, дрога не». Настанот е во организација на СВР Куманово, Одсек за превенција и Обштинскиот совет за превенција на детско предстапништво, а во соработка со училиштето. Целта е да се даде поддршка на полуматурантите да го продолжат своето образование без ризици кои водат кон детско предстапништво. Настанот беше збогатен со културно-уметничка програма, а полуматурантите одиграа и ревијален фудбалски меч. Во тек е јавниот повик до единиците на локалната самоуправа кои што се заинтересирани за организирање на јавни работи преку ангажирање на евидентираните невработени лица со ниски квалификации во проекти од инфраструктурен карактер и заштита на животната средина. Невработените може да аплицираат и за мерката обука и вработување на лица за обезбедување на услуги на грижа во заедницата. Центарот за вработување од Куманово информира дека во тек е јавниот повик до единиците на локална самоуправа кои што се заинтересирани за организирање на јавни работи преку ангажирање на евидентираните невработени лица со ниски квалификации во проекти од инфраструктурен карактер и заштита на животната средина. Максимум ангажман кој што може да биде поддржан преку оваа програма е 22 работни дена, со тоа што единиците на локалната самоуправа се должни да финансираат 20% од износот, посочува раководителката на Центарот за вработување Марија Димитриевска. За спроведување на оваа мерка е предвидена финансиска подршка од 600 денари по работно ангажирано лице на дневно ниво, каде што е вклучен данокот на личен доход и осигурување за инвалидност и телесно оштетување, причината од повреди на работа или професионална болест. Овде треба да биде нагласено дека лицата кои што се корисници на гарантирана минимална помош или па корисници на паричен надоместок по основна привремена невработеност, не го губат тоа право, туку оваа финансиска подршка која што е предвидена преку оваа програма е дополнителни финансиски средства.
Евидентираните невработени лица може да аплицираат и за мирката, обука и вработување на лица за обезбедување на услуги на грижа во заедницата. И оваа мерка се спроведува со поддршка на UNDP. Обуката исто така ќе се спроведува од страна на верификувани спроведувачи на обука, а се однесува на следниве занимања: асистент за нега на лица со мултиплекс склероза, асистент за нега на лица со Алцхајмерова болест, палијативен негувател за нега на болни изнемоштени лица, негувател на стари и немоќни лица, негувател на лица со попреченост за испорачување на услуги за одмена на семена грижа, негувател на деца за попреченост за испорачување на услуги одмена на семена грижа и личен асистент за лица со попреченост. Обуката ќе се реализира во период од 3 месеци, со тоа што значи се одржи и теоретски и практичен дел. Невработените лица за време на таа обуката, добиваат финансиски надоместок во износ од 11.000 денари бруто, значи со вклучен данок на личен доход и осигурување за инвалидност и телесно оштетување причинето со повреда на работа и професионална болест. Невработените лица кои што ќе ја завршат обуката и успешно ќе го положат предвидениот испит се стекнуваат со сертификат кој што е издаден од страна на верификувани спроведувачи на обука и пропишан од страна на Министерството за образование и наука. Невработените кои што успешно ќе ја завршат обуката се стекнуваат и со можност за вработување како даватели на социјални услуги кај селектирани здруженија на граѓани и приватни установи за вонсемена социјална заштита на старите лица, согласно стручната обука со минимален износ на месечна бруто плата од 30.780 денари. Оваа мерка беше активна и минатата година, посочуваат надлежните. Тимот на Државното средно училиште Киро Бурнас од Куманово од 8 до 12 мај годинава ја реализираше својата последна мобилност во рамките на Erasmus Plus проектот Green Energy, Green Life во Модика, Италија. Учениците учествуваа во повеќе активности, работилници и научни екскурзии, како што беше посета на археолошкиот парк Неаполис во Сиракуза и Пјаца дел Дуомо во градот Сиракуза, организирани од нивниот домаќин. Учениците стекнаа големи искуства и незаборавни доживувања заедно со другите ученици од Романија, Бугарија, Турција и Италија, посочуваат наставниците. Манифестацијата «Довидување полуматуранти» беше проткаена со музички настап, пора, песни и рецитал. На успешните ученици кои дале посебен придонес во училишните активности им беа доделени признанија. На настанот покрај ученици учествуваа родители, представници на Советот на родители и членови на Обштинскиот совет за превенција на детско престапништво, кои пред присутните ја потенцираа важноста од превенција на оваа се поприсутна појава во општеството детско престапништво. Присуствуваат членови на Советот на Обштината и представници на Обштинската администрација. Делата од детската школа за ликовна уметност мини уметници од Куманово вчера беа изложени во уметничката галерија. Часовите по креативно цртање беа организирани од младиот академски уметник по графика Дарко Петковски, а програмата беше наменета за деца од 6 до 10 години. Во уметничката галерија вчера беше одржана изложба на детска школа за ликовна уметност мини уметници. Часовите по креативно цртање беа организирани од младиот академски уметник по графика Дарко Петковски. Програмата беше наменета за деца од 6 до 10 години и опфаќаше разновидни техники и теми прилагодени за нивната возраст, кои разбудија голем интерес и креативност кај децата, а воедно и родителите изразија големо задоволство поради оваа прилика нивните деца да се едуцираат и да создаваат на еден поинаков неформален начин. Ми беше многу голема черна работа, работиме заедно два месеци и нешто. Работеме и животни, и птици, и инсекти, се што за нас научиме да работиме степ бај степ, стратежи за еден и стратеж, се поранишен стил, може да видите како интереси стил, ранишен ми. Полазна, последно часо работеме и полна, што беше предизвик за многу, но се пак сме успешно. И многу беше мене лично, кажам, за задоволство да ги давам на тезата тема која што за возраст.
Ликовната уметност, заедно со музиката и спортот, според многу истакнати педагози, се најпотребни вештини и активности за правилен духовен, интелектуален и физички развој, а посебно кога тоа е слободен и личен избор на детето. Вакви часови се нешто ново кај нас и разбудија интерес и желба и кај децата и кај родителите за следната учебна година, истакна младиот уметник Дарко Петковски. Одлични резултати постигнаа членовите на гимнастичкиот клуб Атлета од Куманово на Државното првенство во Битола. Во машки А програма до 9 години помлади пионери Кален Илиевски освои прво место. Во машки Б програма постари пионери Милош Јовановиќ освои прво место. Во категорија помлади пионери Георги Мартиновски освои второ место, а Глигор Трајковски трето место. Во женската Б програма во категорија пионерки Милица Митровска освои трето место. На сцената на Националната установа Центар за култура Трајко Прокопијев од Куманово со свечен концерт вчера беше одбележан патрониот празник на училиштето за основно музичко образование Панче Пешев од Куманово. Пригодната програма, која беше подготвена од учениците и наставниците, беше составена од интерпретација на познати музички класици, популарни дела од светски автори, хорски настап и соло изведби. Во продолжение следуваат вестите од Македонија. Вработените во Управата за јавни приходи излегоа на предупредувачки протест пред Министерството за финансии со барање за повисоки плати. Од синдикалната организација бараат средба со министерот Фатмир Бесими, иако пред неколку дена била постигната согласност за колективниот договор со ресорното министерство, истиот според нив од неразјаснети причини се уште не е подпишан. Министерството за финансии имаше забелешки на договорот за наводни финансиски импликации по буџетот на Македонија, пошто се изготви содржина на колективниот договор прифатлива за сите. Но до ден денеска од неразбирливи причини согласноста за подпишување на договорот не е добиена, а вработените во управата не можат да го остварат своето право на повисоки плати. Затоа решивме да го одржиме денешниот протест. За 14 години платите на вработените во УЈП се коригирани само за 5%, а во последните 4 години ниту еден денар. Ја искажуваме нашата загриженост поради можноста да настанат непосакувани состојби, условени од неисполнување на работните задачи и обврски на вработените при евентуално одржување на генерален штрајк, на што се инсистира од страна на вработените, соопшти синдикалната организација Солидарност во УЈП. Во периодот од јануари до април годинава, во однос на претходната година, бројот на туристи е зголемен за 24,3%, соопшти Државниот завод за статистика. Оттаму додаваат дека кај домашните туристи има намалување за 3,6%, но кај странските туристи има зголемување за 46,1%. Истовремено, бројот на ноќевања е зголемен за 13,6%, односно кај домашните туристи има намалување за 4,8%, а кај странските има зголемување за 29%. Бројот на туристи само во април пак изнесува 69.934, од кои 25,8% се домашни, а 74,2% се странски туристи. По земји најбројни биле туристите од Турција 12.855, пошто следуваат од Србија 5.730, од Грција 4.328. Бројот на ноќевања изнесува 130.702, од кои 28,4% се домашни, а 71,6% се странски туристи. Индустријата игри на среќи е една од најбрзо растечките економски гранки во светот. Македонија не исклучок од ваквите трендови. Вкрстувањето на повеќе економски податоци укажува дека во приватниот сектор апсолутен лидер по бројот на вработени се компаниите кои организираат и приредуваат игри на среќи во казина, автомат, клубови и обложувалници. Во сите форми на приредувачи на игри на среќа се вработени речиси 10.000 луѓе, индиректно се подржуваат меѓу 54 и 100.000 други работни места од дејности кои остваруваат профит токму благодарение на игрите на среќа. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на целата држава за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 205 возачи.
Од нив, пет возила се движеле со брзина над 50 км на час повеќе од дозволеното, а едно возило се движело со над 70 км на час повеќе од дозволената брзина. При тоа, 134 возила ја пресекориле брзината во населено место, а 71 надвор од населено место, соопшти МВР. Времето денеска во Куманово беше променето. Најавуваат облачно време со можни врнежи од дожд. Температурата ќе се движи во интервал од 13 до 25 степени Целзиусови. Тоа е се за ова издание на Дневникот. Имајте пријатна вечер со нашата програма.